Добар ден, почитувани граѓанки и граѓани. Добар ден, драги другарки, пријателки и сопартики. Силни и храбри жени. И секоја успешна на свој начин. Работнички, лекарки, наставнички, негувателки, новинарки, бизнисменки, министерки, пратенички, земјоделки и истрајни тутунарки од овој крај. Добар ден, наши домаќинки и домаќини, овде во револуционерен прилеп, кој што секогаш предводел во промените кон добро и промените кон напред. Искрена почит за сите вас. Искрена почит кон сите кои бевте столбови на семејствата дома и борци на теренот, кога требаше да се добие една од најважните битки во современа Македонија. Обновата на демократските вредности, кон сите определени кон равноправност и еднакви човекови права, со што обезбедивме мир во нашата држава и успешно градиме едно општество за сите, без разлика на било кои различности. Кон сите вас, кои сте и денес столбови на семејствата, но и столбови на државата. Движечка сила на прогресивна, современа, Атлантска и Европска република Северна Македонија. Е, ова значи еднакви и мощни. Еднакви и мощни не е само слоган. Еднакви и мощни жени е перспектива. Еднакви и мощни жени се потреба на државата, како што се потреба на целиот свет. Генералното собрание на Обединетите нации неслучајно пред половина година прогласи меѓународен ден на жената во дипломатијата. Денес, во 21-виот век, кога повторно мирот и безбедноста се на испит, светот повторно се сврти кон упорноста, трпението, разбирањето и љубовта, преку кој што жената мудро носи одлуки и наоѓа решенија за предизвиците. Се покажа исправен ставот на поранешната британска премиерка Маргарет Тачер, која со доза на реалност му порача на светот. Секоја жена која ги разбира проблемите на водење на домаќинството, подобро ќе ги разбере проблемите на водење на државата. И добро е што актуелниот глобален политички и безбедносен контекст со стамените и решителни политики на диалог ја имаше долгогодишната германска премиерка Ангела Меркел. Добро е што денес ја има подпредседателката на Соединетите Американски Држави Камала Харис, која што е начело на американската администрација заедно со председателот Бајден, предводејќи демократски процеси. Добро е што и ние, Македонија, сега во услови на војна на Европскиот континент, ја имаме министерката за одбрана, нашата колешка Славјанка Петровска. Добро е затоа што имаме потреба од мудроста, која што е именка од женски род, а потреба од највисок ред во овој момент. Социјалдемократскиот сојуз од секогаш ги препознавал и почитувал моќта и способноста на жените, кои се наоѓале и денес се наоѓаат на важни челни позиции и во владата, и во партијата. И еве, таков е примерот во владата денес. Со именувањето на Кая Шукова за министерка за живот на средина и просторно планирање, имаме 50 рамноправна застапеност на жени и мажи на министерски позиции кои што се именувани од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Таков е примерот и со Сања Лукаревска, заменик председателката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која е и повеќе годишна успешна директорка на Управата за јавни приходи. Таков е примерот и на Бисера Костадиновска-Стојчевска, подпредседателка на Социјалдемократскиот
сојузна Македонија и министерка за култура. Таков е примерот исто председателката на форумот на жени, голем борец за равноправноста по сите основи, Јована Тренчевска, актуелна министерка за труд и социјална политика, ресор во кој што спаѓа борбата за равноправност и еднаквост по сите основи. А имавме и жена, министерка за одбрана, за време на зачленувањето на нашата држава во НАТО, тогашниот заменик председател и поранешен председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Радмила Шекеринска. Имавме и жена министерка на надворешни работи меѓу основачите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сега починатата, но секогаш почитувана Елинка Митрева, која имаше доволно доблест да застане на оваа раководна позиција во време на конфликт во државата во 2001 година, а потоа и да ја брани исправноста на Охридскиот рамковен договор, што денес се потврди дека била во право и дека била голема жена борец. Посочив неколку примери на успешни жени кои придонеле и придонесуваат во успесите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Но поважно, во успесите на нашата држава, затоа што се согласувам со констатацијата искажана пред извесно време во Обединетите нации. Премногу често жените и нивните приказни се избришани од историјата. И дека нивните приказни мора да се кажат за да ги адресираат нашите пошироки напори за унапредување на родовата еднаквост. И затоа сакав да ги споменам по име и презиме нашите другарки кои што се вградени во темелите на оваа држава и во она што ние денес го живееме. Ја нагласувам важноста на родовите можности во политиката, затоа што политиката, владите и парламентите се тие што ги предлагаат и ги носат законите со кои што се гарантираат човековите права, со тоа и родовите права. Меѓутоа, ја сакам денес да зборувам и за успешната жена земјоделка, успешната жена тутунарка во Прилеп, овде, во овој град каде што ни е денес домаќин, која станува во 4 часот наутро да бере и ниже тутун, додека врз неа се и обврските да се подготви ручек, да се погрижи за децата и да го одржи домот чист. И сакам да зборувам и за успешните жени кои спасуваат животи во болниците и во клиниките, и за жените кои ги образуваат нашите деца, и за успешните жени кои водат компании. Сите тие, како и жените на раководни позиции во политиката, имаат потреба од споделени обврски помеѓу мажите и жените дома. Поделбата на оваа така наречена неплатена работа е првиот чекор кон вистинско воспоставување на родова еднаквост. И факт е дека со овој предизвик се справуваме и ние како држава, како и многу земји во светот, како што е факт дека ова не е само женско прашање, ова е обштествено прашање, бидејќи сериозно влие и на развојот на државата. Родовите политики се меѓу врвните политики на нашата влада. И во насока на примерите кои што ги посочив, ќе додадам дека новиот предлог Закон за работни односи содржи нови институти, татковство и мајчинство, како и родителско отсутство, со што овозможуваме и татковците да се вклучат во грижата за своите деца со платено отсутство, а не само мајката да отсутствува од работа. За прв пат досега, владата ја донесе и програмата за обезбедување социјална сигурност за жените кои вршат земјоделска дејност, со што за прв пат се решава правото на користење на надоместок за мајчинство за време на спреченост за вршење на земјоделска дејност поради раѓање, што е необфатено со прописите за платено породилно отсуство од областта на работните односи до усогласување комплетно системско решение на што веќе се работи. Но потребно е сите заедно со здружени сили да работиме на подигнување на свеста во сите аспекти во општеството за родовата еднаквост, од семејството
до обштествениот статус. Но тогаш, драги граѓанки и граѓани, ако почнам да ги редам сите закони и сите мерки кои што се донесени од нашата влада, ќе треба овој говор да трае најмалку уште 60 минути. Ама јас овде, на овој 8-мартовски марш, организиран од форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, дојдов за да апелирам, до жените, бидете гласни и бидете активни, работете за вашиот успех и барајте простор. Потребни сте на државата, на обштеството, на политиката, во бизнисот, во институциите, во лекарските ординации, во медиумите, во училниците, во фабриките, во културата, во сите области на обштеството. И само со вашата тактичност, верба, одлучност, какви што ги имаат само жените, можеме да ги движиме успешно економскиот развој и европските перспективи напред. А до мажите, мораме да работиме заедно, затоа што можеме да успееме само заедно. И тоа не само еден ден во годината, туку секој ден во годината заедно со жените и за жените. Затоа денес ќе соопштам дека веќе правиме усогласување со коалиционите партнери што се однесуваат на нови унапредувања на родовата еднаквост, измени и дополнувања на изборниот законник во правец на постигнување целосна родова еднаквост на листите за пратеници и советници, измени и дополнувања на законот за влада преку воведување најмалку 40% жени во извршната власт, измени и дополнувања на изборниот законник и воведување квота од 30% од помалку застапениот пол за избор на градоначалници, донесување родово сензитивен деловник за работа на собранието на Република Северна Македонија до крајот на 2023 година, законско регулирање на интернет просторот за спречување на говор на омраза. И ова ќе го постигнеме како проевропска демократска влада, затоа зашто ние работиме според европски стандарди и преку дела. Првиот закон за еднакви можности е донесен во време на влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз. За прв пат семејното насилство се уреди во посебен дел во Законот за семејство во време кога СДСМ ја предводеше владата во 2004 година. Законот за спречување и заштита од насилство врз жените и семејно насилство, што го донесовме во 2021 година, повторно ние воспоставува целосен и координиран систем за спречување, заштита и борба против насилството врз жените, вклучувајќи го и семејното насилство и е усогласен со Истанбулската конвенција. Со измените на Законот за работни односи од 2015 година е пропишана еднаква плата за жените и мажите. Со Законот за минимална плата, што го донесовме во 2017 година, за прв пат минималната плата е изедначена за сите работници и во текстилната, кожарската и чевларската индустрија со другите гранки. Меѓу нив, најголем процент од вработените се жени. Со Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, донесен во 2018 година, е пропишана еднаква застапеност на жените во органите на донесување на одлуки во медиумите и забрана за создавање и емитување на програми со дискриминаторска содржина. Во 2019 година е донесен Законот за прекинување на бременоста со цел да се спречи загрозувањето на здравието и благосостојбата на жените. Постигнавме и напредок минатата година со усвојувањето на новиот закон за буџети, со кој што за прв пат е предвидено вклучување родови индикатори, а родовата еднаквост е меѓу главните принципи на буџетот во делот на планирање и извршување на буџетските приливи и одливи. Во парламентот во текот на минатата година е усвоена и втората национална стратегија за родова еднаквост, во која се дефинираат стратешките приоритети на државата
по однос на родовата еднаквост и еднаквите можности. Мора се ова да го кажам, за да знаете и вие и да знае целата јавност, дека сите закони кои се однесуваат на напредувањето на правата на жените и унапредувањето на правата за родова еднаквост се донесени од влади предводени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Затоа што вистинска демократија, почитувани граѓанки и граѓани, подразбира и родова еднаквост во свите сфери на живењето. Е, тоа е таа европска вредност. За такви вредности јас зборувам во текот на целата измината година. А Република Северна Македонија ги почна преговорите со Европската Унија и преку политиките на диалог во парламентот и во обштеството. Ќе продолжи по европскиот пат и ќе стане членка на Европската Унија. Ќе се развиваме и економски, и културно, рамо до рамо со демократскиот свет. Тоа е веќе неповратен процес. Затоа, да, за еднакви и мощни жени. Можете да помогнете и во новиот исчекор на овој наш заеднишки, стратешки, евроинтеграцијски пат. Ќе го заокружам ова моја обраќање со една констатација што ја сметам за точна. Мажот и да сака, не може да ја одземе моќта на жената. Моќта на жената не може да ја се одземе, бидејќи таа владее со светот, со моќта на љубовта. Драги дами, жени, девојки, сопруги, мајки, ќерки, заедно сме во борбата за економска, политичка и социјална рамноправност и прогрес. Среќен и вековит 8 март, Меѓународен ден на жената. Да живее форумот на жените на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Да живее Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Да живее Европска Македонија.